Попис ќе има, но каков и дали ќе биде признаен? Власта упорно турка законот за попис, ваков каков што е, да помине во собрание и да се реализира на пролет. Опозицијата критикува, законот има дупки, не е прецизен и остава простор за фалсификат. Нема простор ниту за дебата, оти законот е со европско знаменце. Реагираат од ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата на Мицкоски нудат решение да се набават терминали со отисок од прст, со кој ќе се изврши реален увид на сите резидентни граѓани и со тоа ќе се направи дистинкција од граѓаните кои имаат државјанство и актуелните резиденти. Од владата велат, предлогот го разгледувале. Ова се разгледува од надлежните институции, но сакаме да потсетиме дека спроведување на пописот е во интерес на сите граѓани. Државниот завод за статистика непречено ги извршува сите подготовки за организирање, е тоа да се случи во месец април 2021 година. Во пописот нема политика, ова е статистичка операција, е под мониторинг на Евростат. Иако официјално од владата велат предлогот е ставен на маса за дискутирање, министерката за одбрана Шекеринска, како однапред да го знае одговорот, односно е против. Опозицијата бегала од попис, а за апаратите требало време и пари, вели Шекеринска. Кога една партија неколку месеци пред пописот, кој сите го чекаме 20 години речиси, ќе ви даде предлог да се купат илјадници апарати, за чија набавка не само што требаат пари, туку треба долг временски период, тоа практично ви покажува дека опозицијската партија повторно не сака да има попис. ВМРО-ДПМНЕ обвинува, власта пописот наместо статистичка операција го претвара во политички договор. Велат, ваков попис, каков што предлага власта, нема да признаат. Туркање на пописот на сила е губно за државата. Токму затоа попис каков што сака СДСМ, ВМРО-ДПМНЕ нема да признае. Власта го турка целиот процес без поширока консултација со опозицијата и другите релевантни чинители. Заев целосно ја исклучува јавноста и предлозите на опозицијата, водејќи го процесот без консензус. Зоран Заев, исто како што организира талибански избори, сега сака да организира талибански попис. Бараат и да се објави методологијата, според која се планира пописот, и да се овозможи на пошироката засегната и стручна јавност да даде допринос во насока на подобрување.